Во Прилеп беа изложени 11 нови графички икони од збирката од стотина вакви дела со непроценлива вредност, кои во 2003 година беа пронајдени во покривната конструкција на црквата Свето Благовештение при нејзината реконструкција. Графиките се од 18 и 19 век, а една потекнува од 17 век. Сега заедно во изложбениот простор има 43 графички икони. Шо е суштината на графиката? Кога идат свештените лица од Света Гора, бидејќи овде преовладуваат светогорските графики, исто имаме и од Виена, и од Венеција, и од Москва, и од Украина, исто имаме и од Константинополската печатница, али светогорските преовладуваат во Свето Благовештение во храмот, тие сакаат да го донесат христијанството што поблиску до народот. Значи, народот нема висока писменост и затоа тие морат преку графиките ги носат и го описменуваат, ја носат Библијата, ја сметнуваат на рамката на обичниот народ. Графиките ги пронашол Стеванче Тодоровски, кој во тоа време работел во црквата Свето Благовештение. Меѓу тие греди излегоја. Веќе се, самата реконструкција се е најдени, па така бе, како да кажам, испикани меѓу тие греди. Веројатно дали да ги сокријат или што, како, тоа не можеме да кажеме ништо. Но најважната работа дека се најдени и треба да се радуваме на ова богатство што го имаме ние. Се планирало конзервација на уште 40-тина графики, затоа што голем дел од нив биле многу оштетени. Овде се направи комплетна стручна обработка. Тоа е целата работа. Не беше проблем ние да ги врамиме, да ги изложиме. Требаше да се направи стручна обработка, како на претходните 33 графики, која што ќе претставува една од најголемите збирки на Балканот, затоа што ваква збирка, верувајте ми, нема толку голем. Инаку, првата изложба на првите 33 конзервирани графики се случи во Њујорк во 2006 година, а дури потоа беа прикажани во Македонија.